некој начин може да се каже дека и модерното дигитално време влие на тоа да се отргнем на навиката за читање книги. Верувам дека овој проблем го има кај многумина, посебно кај помладите, а може да се каже дека навистина помладите истите тие ја губат самата навика за читање на книги за време на летниот распуст. Кои се ефектите од нередовно читање на книги? Утре ќе слушаме нешто повеќе од мојот денешен гостин, господин Фики Гаспар. Да му посакаме добро утро. Добро утро. Дали се согласувате дека дигиталното време има влијание врз нечитањето на книги? Да, секако истражувањето го покажува тоа, со оглед на тоа колку се променети работите во начин на функционирање кај луѓето во последните 20 години, можеме да видиме драстична промена од тоа порано како се функционирало. Порано книгите беа извор на информации и еден вид на тоа ние сега што го имаме со стапување онлайн, отварање на сите тие пребарувачи кои што ни ги даваат информациите. Порано, за да сте добиле некоја информација, или треба да го направите тоа од личност која што го работи, тоа и го познава добро, или па може да се потпрете на книги во кои што, од различен спектар, од кои што може да ги прибирате тие информации, да видите некое различно искуство. Сега веќе тоа може да се направи и на многу различни начини. Главно и во последно време начинот на функционирање, посебно спомнавте младите, кај младите се добиваат кратки информации, малку информации за многу брзо време. И ние сме веќе за жал навикнати со социјалните мрежи и се адаптираме на тој начин на функционирање. Како што ни доаѓаат тие кратки видеа, кои што се менуваат најчесто на 60 секунди, на 1 минута до минута и пол, ние се учиме дека ние така треба да функционираме. Затоа, за жал, се повеќе се пројавува тоа отсуство на внимание кај младиви и кај деца, го гледаме се почесто и гледаме дека целиот свет се менува на начин каде што и ние живееме и доста побрзи животи, или во текот на денот имаме и многу повеќе работи, кои што гледаме да ги завршиме побрзо, за разлика од порано, и секако тоа влијае на самото читање, затоа што вие да седнете да прочитате книга, има некои предуслови. Првиот предуслов е да може да имате доволно време да седнете да читате, потоа треба да бидете доволно мирни и присутни за да се сконцентрирате на самата книга, што за жал во последно време се покажува дека е се поретко. И сите овие фактори влијаат на самата состојба. Постарите се уште читаат затоа што имаат и стекнато навика. Сега младите не ја стекнуваат таа навика затоа што имаат многу други алатки, кои што можат да ги искористат за да ги добијат сите тие работи, кои што се многу поинтересни визуелно за мозокот, затоа што не е само читање, зборови, туку веќе гледаме и визуелно, и динамично, и движења. Со тоа што, потоа знае да влие и на многу други работи, посебно на креативноста, на имагинацијата, затоа што со читањето... Тоа се негативните. Да, негативните, затоа што со читањето па вие, како што ги читате работите во својата глава, ги замислувате, си правите своја представа визуелна за работите што ги читате, посебно ако читате некоја приказна, каде што се опишани, да кажеме, личности, места, објекти, а вака кога гледате, тоа е цело представено за вас и вие само го доживувате или визуелно го перцепирате. Инаку истражувањата, ако збориме веќе за негативни ефекти, когнитивниот го кажавме, внимание, концентрација, социјален ефект има, кој што е исто многу важен, негативен социјален ефект, емотивен негативен ефект, затоа што читањето ни помага во тоа ние да се справуваме со одредени емоции, да видиме другите како се справувале со тие емоции. Зборувам овде повеќе за литература која што е на ниво на роман или нешто слично, не научна литература. И главно покажуваат дека когнитивниот дел, како што кажавме, дека развитокот на мозокот не е со ист и не е во иста добра состојба доколку не се чита.
Сакам да прашам пред самиот крај, согледно тоа дека главниот фокус сакам да го ставиме на децата кои што ја губат самата навика за време на летниот распуст, што да преземат родителите во тој случај? И дали мора да се преземе? Знаете како, што да превземат родителите? Родителите, предпоставам дека се и со своите работи доста активни. Прашање дали родителите во последно време имаат време да седнат со една добра книга. Значи, најдоброто учење е учење преку пример. Значи, не можете вие на детето да му кажувате што да прави, а потоа да го правите сосема спротивното, затоа што деца и ние главно луѓето учиме по модел, не учиме по насока и по наредба. Така да, треба да се даде фокус, да се објасни зошто е тоа важно, нели, зошто читањето ќе им го унапреди животот во одреден степен и во одредена мерка, а исто така треба да им се даде и пример како би требало да изгледа тоа, за они да можат да видат, да почнат со читање и кога ќе се донесат до таа ситуација да го почувствуваат бенефитот на читањето и директниот бенефит кој што го прави чувството, тогаш веќе можеме да кажеме дека нели сме влијале до некаде. Инаку главно очекување е дека младиве кои што се научени главно да поминуваат време пред екрани, транзицијата од оставање на екранот до префрлување на книга ќе биде малку потешка, затоа што пак ќе кажеме читањето е некоја форма на посмирена форма на примање информации кои што ќе им треба на младиве што не го прават тоа да се адаптираат. Така да, видете, истражувањата покажуваат негативни ефекти, но исклучоци секогаш има. Не значи дека ако некој не чита дека ќе има последици по развојот и по било кој аспект на животот, социализација и било што, но дефинитивно е многу подобро да се чита и дефинитивно има доста бенефити. Благодарам многу за одвоеното време и навистина ми беше драго што колку толку имавме можност да напоменеме нешто околу оваа тема. Благодарам. Убава тема, прикладна за утренски разговор. Верувам дека беше добродојдена за сите наши гледачи. Ја се разбира дека се гледаме повторно утре со нови интересни актуелни теми токму од лице место.